can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much, and I thank God I'm alive. Can't take my arm to survive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. Please let me know that it's real. But if you feel like I feel, you're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. Што интересно, тоа бидејќи секогаш прекрасно студио знае да допринесе со добра енергија, меѓутоа кој рече дека не можеме да имаме бенд тука. Апсолутно, ова не е сладко, ама со голема душа. Да. И кога има голема душа може да прими еден куп гости, да, ќе ги покажеме. Јас ќе ги покажам Игор и Владимир да дојдат овде кај нас. А бидејќи во програмот во живо ние ќе ги наместиме микрофоните, ајде. Вака ние како вистински домакини. Гости, како домакини. Ајде. Ајде здраво живо. Еј мака унакрст. Унакрст, ова Марче готов си. Само ќе ви помогнеме. Кој ќе седне овде? Ајде. Вака да. Еве Владимир. Одлични бевте, морам да признаам. Благодариме. На вистина супер звучите. Еве тоа е тоа. Супер. Хепи енд. Хепи енд. Хепи енд. Не, уште не завршуваме меѓутоа да. Вие сте хепи старт, би рекла. Да. Меѓутоа дефинитивно сте сигурно и хепи енд. Од кога постои хепи енд? Бендот постои 5 години. Значи од 2011-та. Јубилејчимата значи. Па јубилејче така во март месец, мислам дека беше. Во октомври. Во октомври беше? Да. А добро, на Facebook профилот на октомври. Сега ми текна зошто на Facebook профилот на хепи енд е во октомври, стана роденден. Аха, али добро. Да, добро, соодветствува на почетокот на само вака да ги поздравим бидејќи
Нели, тоа е нашето студио, меѓутоа сепак подоста повторно ќе ни се приклучат, ќе имаме прилика особено или на да изведуваме со Џан Нјуман. Ќе го поздравиме Тоше на гитара, потоа Игор секако е прекрасен од вокал. Тоше виолина. А меѓу другото ми е еден од најдобрите пријатели, како и да е. Владимир го има на гитара, Илија ни е бас гитара, каде сме? Ете сме таму. Никола ни е на клавијатури и ќе го поздравиме Дамјан секако на тапани бубњеви, меѓутоа говорите македонски. Супер. Успешна приказна. Јас она што е интересно, Тоша пред известен период ми покажуваше за ваши настапи кои што ги имавте направено изминативе неколку години на големи концертни случувања, големи сцени, меѓутоа и голема публика. И тоа е навистина импонира фактот дека ја имате некако публиката создадена. Можеби не имате конкретно, не знам, албумски ваши изданија, меѓутоа дефинитивно на друг начин па знаете да нудите забава на публиката. Така. Владимир, кажи ти нешто за тоа, па јас ќе ти се надоврзам. Ајде. Па да, свиравме на концертот на Саша Ковачевич во август, бевме пред група. Свиравме исто така на концертот на Милица Тодорович, што беше, не знам, во декември, мислам. Пред новогодишно. И свиравме со Филип Божиновски. Да го поздравиме, Филип, да, нашиот пријател. Јас многу добро го познавам од последната аудиција која што се случили караван на имна продукција пред точно 5-6 години. Меѓутоа дефинитивно Филип е сега убаво белек име на регионално, не само во Македонија. Така. Добро, дали што е она што редовно се наоѓа на вашиот репертуар? Во смисол кога свирите некаде свирки, журки и така натаму, што е она што го одбирате или во зависност од ситуацијата? Во зависност од ситуација, меѓутоа свириме најразлични, значи не сме ограничени да речеме само македонско забавно или свириме, значи буквално се што бара публиката. И странски песни имаме доста што ги свириме редовно, имаме и јурок, добри стари забавни песни. Македонско забавно можеме 2 часа буквално. Репертуар имате на стари песни. Имаме за едно 6 сати свирење. Значи слободно може на свадбени церемонии да пополните онака баш како што треба. Да, свириме и тоа. Свириме на свадби. Да. Па сега човек мора да вади за леф, така ви кажам. А екзистенција во прашање. Нема тука што, нема тука ни срам ни ништо, тоа е многу нормално. Кој без зло не мисли на крај. Така е. Каде можат сите оние ваши љубители да ве пронајдат? Каде се обично, каде движите? Добро. Вака движиме низ клубови низ цела Македонија, можеме да речеме поиќе што сме на западно определени, зашто да не се отворат врати и на истокот, нели? Така. Свириме апсолвентски забави, свадбени прослави, приватни журки, зависи како е, како ќе букира. Да, кој ќе не букира, да. Здравје целиме и за нешто поголемо, тоа е наша прва песна, првенче после 5 години, мислам дека е редно време. Редно е. Да. Не, ќе ви чекаме овде на промоција. Би сакал да начнеме темата, што не значи тоа. Еве, се случува една неблагодарна ситуација, ќе кажеме конкретно со забраната на македонска музика. Повторно постојат некои нејасноти, затоа и денеска на нашиот репертуар во Тринска антилма од Хепи немаме можеби македонска композиција, иако сакам да прозвучи. Меѓутоа, кој е вашиот став конкретно за сето ова? Јас ќе мислам дека ќе се согласите. Се случи една за мене непријатна експанзија, да речеме, од соседството од Србија и така натаму, а не се испочитува нашата македонска музика која што има особено секаков сегмент, од џез до трнеш, па до народно, до буквално секој сегмент. Може, да. Кој е вашиот, да речеме, став конкретно со сето што се случува? Па во секој случај тоа претставува штета за нас. Мислам, жалосно да не можеме да изведуваме македонска музика одека во Македонија. Така? Така што јас лично во името на бендот би сакале да апелираме дека време е таа забава да се тргне и да почне да се почитува македонската музика, бидејќи ние се македонци, така музика треба да се негуваме. Абсолютно. Независно од кој жанр, дали народна, дали забавна, дали како што рековте джез музика, мора да се. Ако ние не се свириме, нема кој да не се свири. И сега не сте мал број на членови во бендот. Колку се да? Ансамбл ги нарекув сам. Ансамбл тоа беше најсмешно, добро. Бендот, се поправаме. Ансамбл, добро. Знаете некои танци и ура? Па знаеме, да. Да, бидејќи ми например дел од екипата. Ете, тогаш би биле ансамбл, да речам. Да се спремни на се, така што може и се. На се како призик. Одлично. Голем број на членови сте. Колку се согласувате во однос на изборот на песна? Во однос на, и сега сакам да го свириме ова, не, јас сакам да го свириме ова. Има ли некои такви проблеми? Ајде, словно, почеј бе казава. Ние пред се сме другари, се познаваме доста време и не гледаме толку строго, да речем, на таа работа. Имаме отприлика ист вкус. За нас нема, има само добра и лоша песна, без разлика на каков жанр се работи. Така што
пример се предлага песната, ви се допаѓа, не ви се допаѓа, поише ако има да, на пример 4 да, 2 не се свири. А така, ама нема, нема, ти баш нема права на тоа. А пеш што некоја песна мора да се освири бидејќи таа е популярна. Да. И ја бара публиката. Е, така, да, да. Сакале ние или некој мора да се освири. Така што не кажа што време ви е потребно да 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 скоцкате една ваква композиција. На пример, ова што го слушнавме. Така, да. Па на пример, ќе си не за друго, бидејќи вчера правевте проба генерална тука, па имаше нели простор за да се адаптирате. Па по дома се учиме, си тоа време на проба, за сад време е готова. Да. Толку брзо? Да, па, да, и казвате кој сега нема да знае, ги носи тапаните на свирка. Да. Знаете ли што? Ние имаме една идеја, вака како екипа Нутринска антилма, во некоја следните наши сезони, да имаме некој сингл трака кој што ќе најава оваа емисија. Што велите вака да направиме ние тука одма за работа? Е, одма договор. Без подпис на джентлменски? Со рака подарена, да. Може да направиме, зашто не, имаме ние полни сме идеи. Така што да, може да се мислиме сега ми текна оваа идеја и може да се оствари. Супер идеја. Да, меѓу другото, нешто веселко интересно, така нешто што што нешто што соодветствува на карактерот на музиката, да. Сега го биде хепи баш. Споменавте авторска композиција. Тешко време за македонската музичка сцена, повторно ќе потсетам, меѓутоа не значи дека имаме помалку значени автори, имиња и продуценти. Напротив, наши веќе автори и продуценти имиња работат по другите меридијани на светот, кои што веќе буквално екзистираат и е своја нели професија и провокација. Колку вашето музичко образование, да речеме, го имплементирате во поглед еве на следните авторски композиции кои што планирате можеби да ги понудите на македонската музика? И кога ќе се случи конкретно? Крајот на 2060 или пак 2070? 15 прашања поставив. Дали запамтивте? Јас ги пратив емисиите претходно и се спремав на повеќе прашања одеднаш. Еве, јас да кажам лично, мислам дека би еве да речеме на почетокот на 2017-та, а може и побрзо да биде нашава композиција. За иначе да се надоврзам преска за разговорот, ќе направиме на 5 јазика да не испадне нешто меѓу време и да кажеме да се пора. Случајно ако се забрани па и српски, па и хрватски, и македонски, така. Така што веруваме, работиме на тоа, више да речеме дека 50% е завршено, имаме текст. Имаме музика, само па имаме се музика, да, да, се, да, така, се дотерува аранжмана, тие ситници, што у ствари ја прават песната, тоа што е. Така, дали сами си ги договарате свирките или има некој менеджер кој што е трчкара целата сами работа? Сами ги договараме свирките, сами ги договараме свирките. Најчесто, тоа е Игор. Па да, сите добри да, така. Добре контакт, доста ли контактира да договори свирка. Немаме, да речеме, еден само, меѓутоа, до сега најчесто тоа е бил Игор. Ми се договарам. Колку сте задоволни од публиката и од посетеноста на вашите настапи? Јас сум задоволен. Знае да се забавува. Знае. Ке го констатирам. Знае, е супер на свирки, одаме се уживаме, публиката се забавува. Многу ни убаво. Можам да замислам. Е сега, со оглед на тоа шареноликаста која што имате застапена може би во вашиот репертуар, кој би бил музичкиот правец конкретно за авторските дела? Тоа е поп музика, дефинитивно. Mm -hmm. Песна која се спаѓа во поп. Да речеме со примеси на етно, фолк, народно или ке биде... Ова ке ни го извадат из носа. Беше оправен. Ке биде поп песна, па може би ке има некој примес на нешто на фолк. Ке биде, ке биде. Ама мислам дека првата ќе биде у поп-рок верзија, ама така да не нагаѓаме, ќе видиме. Тука подршката моја има. Фала. Некај поп-рок верзија. Е, сега кога сме кај ансамбл, кога сме кај ансамбл, мала шега. Ова е екипата која што останува или ќе ја надополните можеби со дамска енергија? Шахмат. Прашање. Не, за сега... Сега ќе остане вака, ние шесторица. Вака идеме на свирки. Ако не ми избркаат мене. Ако не го избркаме, тука некаде се прикрај. Има еден жолт картон, така што кај да... Него да прашаме, го поминавме ли тестот утрово за неја? Абсолютно го поминавте. Јас ви кажав и пред емисијата, ќе ви кажам уште еднашка. Фала ви за пофалните зборови што не спомнувавте. Значи, ќе не укомпонирате, може би ти да слиш на тапони од сега, ќе видиме. Да. Ајде и дамска енергија за тоа. Ама нема да те сменам, нема да се сегираш. Заедно ке пеете. Дует. Може дует. Може евентуално дует, прифаѓам. Супер. Меѓу другото, музичко образование кај вас се дополнува, сите сте претпоставам дека со таква и биографија. Па само тоа ше. Само тоа ше. Ова чисто од хоби и интерес кон музиката, чисто кој на приватни часови, меѓутоа официјално музичко образование како средно и факултет
има само тош. Тош е наша. Тоа е доказ дека не мора да си факултетски образован за да имаш да си ја носиш музиката на себе. Сакаш не е ни гаранција ако знаеш да го знаеш да Само додека не заборавам да го поздравим и нашиот личен професор по пеење Владо Србиновски, да. Што се надам дека не гледа, ако не гледа. До професорот Владо. Да, он не учи мене, мене, колегата Владимир и басисто да пееме заедно на свирки, значи. Тоест, колку може повеќе да нашколува во вокалните способности. Па терца, да фаќате па речеме сега диафрагма пење, така ме доаѓа. Да, тоа го лесува пењето за грлото да не се оштетува на секоја свирка и да не се засипнува. Супер. Одлично. Признај да вршиме само уште. Ајде уште ти па јас што не знам ке бидеш. Не, прашање еден куп. Дали се чувствувате вие лично разлика од тоа кога почнавте, значи првата година, како дебитанти, или сега веќе после 5 години? Да. Дефинитивно да. Пусти, не? Согреваме. Искрено да ви кажам, од свирка за свирка, од ете концерт, кај што сме пред група до нареден концерт, ние вежбаме, работиме, да, и се надевам дека и публиката тоа го приметува дека сме се подобри и подобри. Целиме на повисоко, сакаме да извадиме и песна, па зашто да не за некоја година и албум. Сакаме да оставиме еден мал белек, зашто има многу и конкуренција, со нешто авторско. Од уште нешто, бидејќи во екот се да речеме нели македонските популарни фестивали кои што се случуваат беше на Скопскиот фестивал Макфест така натаму и препознатлива е нашата сцена конкретно со овие фестивали поврзаноста нели да речеме со биг бендот на национални сервиси така натаму. Колку вие да речеме во иднина можеби ги имате таквите планови за да се вклучите да речеме на таа голема сцена каде што малку повеќе се базира на нели поп култура, нели пона комерцијална музика, да речеме, и сцена? Па, до сега не сме имали таква амбиција. Меѓутоа, сега не веќе правиме песна, сакаме се наметнеме на сцената. Така да, според мене, тоа е неизбежен дел од нашиот нареден чекор. Значи, да бидеме учесник на Скопски фестивал. Замислите како би звучало Happy End со цел Биг Бенд. Цел Биг Бенд, да. За филхармонија, прекрасно. Сигурно дека ќе биде одлично. Секако, во иднина тоа сакаме да правиме. До сега не сме имали таква амбиција, меѓутоа веќе од сега мора. Имаме многу планови да не ги откриваме сите. Точно. Готово. Ќе ви имаме повторно во утринска на тема. Ама да кажеме дека сте блокирани негде по празниците, да знаете. Па што сега? Да, така, да, имаме, да, имаме, да, имаме, да, имаме, да, да. Имаме, имаме. Да, знаете, за година и да правиме джингл за емисијата. Така е и да запишете и да знаете дека некаде веројатно во тие празнични периоди кога е нели католичкиот Божик па и нели православниот, па и дефинитивно Свети Никола тука некаде ќе имате прилика да ве блокираме повторно во текот на цела утринска да направиме расположение. Сега дали може јас да ја најавам следната нумера? Значи јас Марко ми рече имаме изненадување за тебе. Веле викам што е сега работата. Ми ако сакам да бидејќи вежба, јас веќе си го слушнав изненадувањето и пресрекна сум. Го слушаме, ќе ги слушнеме, уште не го слушаме. Ќе ги слушнаме Happy End со I Need To Know Now на прекрасниот Джон Ньюман, меѓу другото ако има Скопје Колинг кана след това секако благодарност на Авалон продукција, така што живете со една легендарна тема од британскиот артист Джон Ньюман. Живејте. Може и со нас да пеете. Така. Само да ми помогнеме, програм е во живо, така е. Уживајте. Джон Ньюман, yes, yes, yes. No, I've done wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long. We're only fools gone. I shook the angel in you. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Feel we told the string I found. There's nothing I can do. I need to know now, can you love me again?
string I've found. There's nothing I can do. You.